Амар, да ти каже нешто чичко Сашо. Пошто можам чичко да ти бидам, чички на газо да ти растам. Не е проблем во тоа што немаш диплома. Ќе се навратам на тоа после. Проблем е во нешто друго. А за да сватиш во што е проблемот, ќе ти кажам една многу добра анегдота, вистинита. Во екот на својата фудбалска слава, Тоти, Франческо Тоти, познатиот италијански фудбалер на Рома, на италијанската репрезентација, капитен и така натаму. Го викаат во една телевизија во најпознатото ток шоу. Ток шоуто го води некоја чкетина, многу згодна, онака, баш, баш онака. Млада, цура и пол. Цела Италија ја гледа, тоа ток шоу го гледа. И Тоти меѓу другите гости, уште неколку гости, и прават муабет, и новинаркава, тоест водителкава, почнува да го рчка. А Тоти познат во Италија поради своите киксови. Ненамерни, кои што се должат на неговото, нели, на неговиот духовен развој, на неговиото образование, достаток на образование и така натаму и така натаму. И познат беше по тоа, бил по тоа многу познат.